but it's pretty traumatic in that Prilično je movie. traumatično da mora da ja preraskažuvate vašata prikazna odnovo i odnovo. Elijah Wood е поранешен бездомник кој сега работи во агенцијата за услуги за бездомници со седиште во Сиетл. Секој пат кога барал помош, морал да ја раскаже својата приказна, бидејќи давателите на услуги не знаеле кој е тој и што му треба. Но тоа се менува. Регионалната управа за бездомници во општината Кинг работи со Microsoft и други технолошки фирми за да развие така наречена листа за база на податоци, што ги евидентира поединците и нивните информации. Тоа е нов метод, усвоен од други градови, за да се расветли она што често е анонимно прашање. Со користење и анализа на податоци, велат поборниците, градовите може подобро да се справат со бездомништвото. Сите тие информации што некој ги имал во контакт со тие даватели на услуги може да се пристапи во реално време за да се има повеќе континуитет на грижа што води до поефикасни резултати. Според системот, кога некое лице бара услуги, како на пример за засолниште за бездомници, неговото име, датумот на раѓање, како и медицински, здравствени и други лични информации се достапни во секое време. Ако некое лице кое се соочува со бездомништво одлучи да дозволи нивните здравствени досија да бидат прикачени на неговото име на списокот со имиња, може да дозволи како лекар да има увид во здравствени досија. Едно од целите на проектот е да им се даде на градовите организациите увид во бездомното население. Важно е да се видат трендовите со текот на времето, бидејќи населението се менува, околностите и околината се менуваат. Но, дури и со податоци и со знанија, некои заедници немаат пари потребни за решавање на бездомништвото. Фундаменталниот проблем е што немаме доволно ресурси за луѓето кои се на списокот со име и презиме или на која било друга листа. Во наредните месеци, луѓето кои работат на ажурирање на списокот со имења велат дека ќе се стремат да изградат доверба со бездомниците додека ги собират нивните информации.